Општините Делчево, Берово и Македонска Каменица ќе ги обединат и надополнат заедничките ресурси за да можат што повеќе да одговорат на потребите на граѓаните, но и да функционираат поефикасно. Идејата за надополнување и надградување овие три општини веќе ја практикуваат, но обемот и досегашната соработка бара нејзино проширување и ставање во рамки на одлуките на советите. Денес тоа го направија советниците на општина Делчево, со што соработката на општината доби и правна рамка. Меѓуопштинска соработка е една од клучните фактори за развој и подигање на капацитети на самите општини, или во превод, ние како општини, со одлуки на совет, одлучивме да ги позираме нашите капацитети и да ги ставиме на располагање во интерес на сите наши сограѓани, без разлика од која општина е од овој регион. Преку оваа меѓуопштинска соработка ќе имаме можност да трансферираме, тоест да преотстапуваме кадар кој што е потребен, било тоа за нас или било тоа да биде за некоја друга општина. Интегрирањето на можностите е вовед во решавање на многу заеднички проблеми. Меѓуопштинската соработка со општина Делчево за нас, конкретно како општина, е многу важен чекор за поефикасно функционирање на локалната самоуправа заради одреден недостаток на стручен кадар, особено во инспекцискиот надзор. Тоа е нешто што во моментот недостасува и затоа и во тој сегмент е важно за нас. Во овој момент веќе имаме поднесено барање за ангажирање инспектор за заштита на животната средина. Во наредниот период ќе побараме и други услуги, пред се во делот на инспекциските служби. Покрај инспекторите, постои можност за соработка во урбанизмот, по комунални дејности, заедничко аплицирање на проекти, како и во област на заштита на животна средина и регионален развој. Идентично размислуваат и од општина Берово, третиот партнер во овој своевиден проект инициран од трите општини. Со заеднички пристап можеме поефикасно да ги решаваме регионалните предизвици и да создадеме подобри услови за живот на граѓаните. Објасни градоначалникот Петар Ружински. Овој модел на соработка е со најава дека во иднина ќе биде интензивиран, а на истиот принцип во него се вклучува и Источниот плански регион, кој предвидува неколку општини да бидат вклучени во истиот проект. Ова значи дека општините ќе излезат од своите рамки и ќе креираат планови и активности врз основа на заедничките ресурси.